Поминаа два месеца откако стапи на сила законот за забрана за употребата на пластичните кеси. Министерот за животна средина Насер Нурадини откри што ќе прави со собраните средства од ДДВ. Таша професиш димуе кака луарен га лиги целоваше кака банкер кес па гесене кесеве пластике, целотијан на био деградуешме. Та времето пара е кеми не, се сакеми млед га та мјете. Дали таа шкем млед 14 милион, 413 ми е нантмет денар. Дел од собствениците на фабриките кои се занимаваат со производство на кеси, пред неколку недели се пожалија на законот. Најавија дека голем број работници ќе останат без работа, па затоа уште еднаш побараа средба со представниците на владата, но и покрај обидите, како што велат, не наишле на разбирање. Гид производ бил 20, континент информуар, че ти лиѓи до двије, Njëtën kohë, ne normalisht që këmi thënë, thënë, gjithë të përkrahim, ndryshimin e prodhimit të atyme, ma thënë ato mund televizin të ndryshojnë prodhimin në torbat që të mund përdorëm më shumë herë, po ose në keset nga letra. Инаку според министерот Нуредини, собраните пари од ДДВ од продажба на биоразградливи кеси ќе се искористат за купување контейнери за селекција на отпад, со што е предвидено намалување на количината на отпад и нивно рециклирање. Земјите од Европската унија во 2019 година се договорија да забранат пластика за еднократна употреба, согласно Парискиот договор. Германија беше прва земја која го воведе тоа, а 2021 година беше последен рок.